Дејан Зафиров, 32-годишниот веб дизајнер од Штип, што лани со протези на нозете стигна со велосипед до Ница, возејќи 2010 километри за 20... Секаде стигна со една нога и својата волја. Не гледам причина зашто луѓето со физички недостатоци или со хендикеп би имале било какви пониски очекувања. Инаку поради повреда на работа пред 3,5 години, Дејан живее со протеза на едната нога и трајно оштетен нерв на другата. Кампот е оваа работа за запознавање на луѓето и целост ја поддржувам ова.